Моето патешествие из руралните региони во Македонија ете ме донесе во северниот дел на Пелагонија, поточно речено во северниот дел на Долневската околија, во селото Рилево, едно 37-те села распостлани во атарот на Долневската општина и едно од 10-те села распостлано во северозападните падини на македонскиот планински горостас Мочур планина. Наминав во ова село да се видам со преостанатите 70-тина селани, да ја продолжам приказната што селаните од селото Рилево, што ми ја раскажа пред 28 години, во тој период ја направив, со надеж дека повторно ќе се сретнам со делот тие мештани, заеднички да ја продолжиме приказната за селото Рилево, оттаму, откаде што застанавме пред точно 28 години, да ги надополнам моите сознание за ова село и денес е едно од најголемите, не само во атарот на северниот дел на Пилевското поле, туку и најголемо село по жители пред точно 48 години, а дел од таа приказна, почитувани мои, да ви доловам преку оваа документарна патописна репортажа со работен наслов «Рилево некогаш и сега». Ете Господ сакал во Рилево повторно да го посетам на сам ден на Великден, поточно речено на Велика Сабота, како што умеат да кажат моите рилевци, заедно со нив во раните утрински сати, како по стар адет и обичај, како што нивните дедовци и баби го славеле низ вековите. Се упативме во многовековниот рилевски православен духовен храм Свети Атанасие да го започнеме празнувањето на овој голем христијански православен духовен празник. Како по стар адет и обичај, и ова утро сето село што се вели се упати во селската црква по биењето на камбаната околу 4 часот изутрината. Црковниот трем полека се полнеше со рилевци. Секој дојденец си го знаеше своето место на трапезата. Како некогаш така и денеска, начело на машкиот дел од трапезата седеше по еден член, почитувајќи од најстарите семејства, а подолу по трапезата се редеа другите членови од другите семејни родови. Во средината на црковниот трем имаше уште една трапеза, каде што исто така, како по стар адет и обичај, домајкинките ги оставаа кошниците полни со великденски јајца и се друго што приготвиле за овој празник. Секој дојденец од клисарот си купуваше свеќи за да ги запали пред црковниот олтар на старите бакарни свечници, да се помоли пред Господа, Господ на ним и на нивните семејства да им даде здравје и долг живот. Почитувани мои, навистина многу се радував што јас бев дел од ова празнување, затоа што јас сум роден рилеец. Многу се радував откако јас од клисарот си купив неколку свеќи и си запалив на еден од двата стари бакарни свечници за здравје и си го зазедов моето место од моите предци во горниот дел од трапезата, каде што беа моите соселани. Откако меѓусебно си го честитавме Великден со познатиот збор «Христос воскресе, навистина воскресе», си го почнавме муабетот на долго и на широко за животот некогашен и сегашен. Рилево е многу старо село. Нашево село беше многу големо село, најголемо во Прилепска околија, по Кривогаштани. Нашето село пред 50-тина години имаше 160-тина кујки. Во Рилево во тоа време живеа околу 1700 жители, ми велеа моите рилевци. Во 70-тите години на 20-тиот век почна народот да се иселува. Таква беше тогашната политика на властите и државата. Еден по еден сите си заминуваа. Најпрво по еден од секое семејство, а подоцна и цели семејства. Младите заминаа, старците изумреа.
Во Скопско, во Прилепско, во Србијана, во Австралијана имаме на 300 фамилии. Полека се испусти нашево село. Од Рожевци нема никој. Од Топковска на фамилија не остана ниту еден. Падна старата куќа од Тутовци. Куќата на Ковиловци е празна. Исто ги нема Србиновци, Брајановци, Аджиповци, Тепајмајковци, Чортевци, Накајзеровци, Китановци. Од Пардиовци остана само едно семејство. Змејковци се иселија во Ропотово. Падна куќата на Митре Јокан. Од Комаревци остана уште една куќа. Од Кензовци остана уште едно семејство. Од Стојовци останаа уште две куќи. Од големото семејство на Домазетовци не остана ништо. Пред неполна година се затвори куќата и на Миливој Кузмановски. Празни се куќите на Војњата Манговски, од Зората Толумбија. Од фамилијата на Димко Манго се вртелка уште едно семејство. Иако уште стои куќата на Петрата Савески, во неја никој не живее. Чучуровци одамна се иселени. Од Борис за Бардакот, како што ние него го викавме, никој нема дојдено да види дали стои куќата. Од големото семејство на Стевана Тикваровски остана само тешката дрвена порта, ги нема Секуловци. Од Спирковци остана само Саве. Од Кашовци во селово живее само Љубе Каша. И од Чорбовци не остана ништо. А пак од Костевци остана само Ацко и ти Зорани брати Тони. Масларовци, од коре ги скорна пред 80-на години, државата му го конфискува целиот имот, од ова семејство остана само амбарот и гробиштата. Има неколкумина кои, така да речеме, од време на време се вртелкаат во селово, како што се Новеци Уноски, Злате Кусески, Злате Чучуровски, Богоја Веселиновски и уште неколкумина. А лалда ти е, Зоране, што си одржуваш куќата. Гледаме дека си ја подотеруваш, ми велеа моите рилевци. Како да не си ја подотерувам? Вонезе сум роден, Вонезе израстов, Рилево е моје родно село, овде по сокаците, па цињата, низ полето, по Тервенон, по Стрецон, по Кауѓерине, го поминав детството. Овде, во училиштето кое и тоа е паднато од мојот учител Драге Димовски, научив да читам и пишувам им реков. Почитувани мои, додека сето ова ми го раскажуваа моите рилевци, се присетив на она што го има запишано за селото Рилево, еден од најголемите антропогеографи и антрополози, не само на Балканот, туку и во светски размери, доктор Јован Трифуновски, во неговиот научен труд селските населби во Битолско-Прилепската котлина, издадена во Белград во 1998 година. Покрај тоа што дел од ова моје сознание им го раскажав на моите соселани, ќе се обидам по големиот дел и вам да ви го преточам во овој документарен запис, каде што за селото Рилево е запишано. Рилево е под планинско село. Соседни села на Рилево се Сливје, Зрзе, Пешталево, Жабјани, Секерци. На северозападната страна од селото високо се издига делот планинскиот масив Даутица, а на југоисточната страна Прилепската низија. Со вода за пиење се снабдува од 35 селски и градинарски бунари, длабоки од 4 до 25 метри. Високо во планината има три планински извори. Во планинскиот дел на селото се наоѓаат неколку питоми планински превои на кои селаните им ги дале овие имиња. Вичина Плоча, Гарван, Два Камна, Веселиновски Камења, Острец, Тервен, Коритник, Кукулајца, Танавчица, Габер, Смрдевце, Падарница и Калујгери.
Во низинскиот дел на селото се наоѓаат Оградје, Слиско, Караджово, Врбица, Мера, Здравечешма, Бостаништа. Рилево е село од збиен тип. Не е поделено на мала. Северозападно Рилево се наоѓа местото викано Кале, каде што и денеска има остатоци од стара многовековна тврдина, за која се претпоставува дека е подигната од Филип V. Монетите најдени од овој локалитет се гравирани ликовите на македонските кралеви Филип II, Филип V и Персеј. Селаните веруваат дека тука некогаш живеел некој властелин кој се викал Караджа. На 2 километри источно од ово утврдување се наоѓа местото викано Караджова ливада, а дел од атарот на Рилево го носи името на овој средновековен властелин. Југоисточно од селото во полето се наоѓа местото викано Мера, каде што се претпоставува дека старото село порано таму се наоѓало, а како доказ за тоа зборуваат пронајдените стари гробишта и еден стар бунар, за кој селаните веруваат дека е од римско време. На источната страна од некогашната средновековна тврдина Кале се наоѓаат остатоци од стар манастир, кој манастир селаните го нарекуваат Калујгери. Дека тука постоел манастир, говорат остатоците од многу стара сакрална градба. Денешното село Рилево се формирало од 7 стари семени родови. Пред крајот на отоманското владение, селото било Чифлик Сабиско село на турските бегови Джавитбек и Метанбек, од кои мештаните во 1910 година поголемиот дел од нивниот имот си го купиле, а престанатиот дел по Балканските војни. Од 7 семени родови кои го формирале селото Рилево, водат потекло следните семени родови: Комаревци, Машулевци, Пардиовци, Веселиновци, Топковци, Паликуќовци, Брајановци, Оджовци, Ропановци, Мирчевци, Масларовци, додека пак доселени семени родови во Рилево се Домазетовци, кои се доселиле од Прилепското село Сенокос, Рековци доселени се од Крушевското село Селце, а нивното подалечно потекло е од Корчанско. Дулибеговци во Рилево се доселиле од Поречкото село Крушје, додека пак на семените родови Масларовци, Чортевци, Неделковци, Тикваровци, Нешковци не им се знае потеклото. Дел од семените родови на Домазетовци денеска се доселени во Прилеп, Кубалевци во Сливје и Ропановци во Пиренска Македонија, Нешковци во Крушевското село Врбоец, а Дичовци се населиле во Битолското село Крамани. Во селото Рилево се наоѓа селската црква Свети Атанасие, а за оваа црква селаните велат дека била изградена пред Косовската битка, значи пред 1389 година. Почитувани мои, додека се то ова ми го раскажува моите рилевци, се присетив на моите сознанија и за Селската црква Свети Атанасие, покрај тоа што дел од ова моје сознание им го раскажав на моите соселани, ќе се обидам по големиот дел и вам да ви го преточам во овој документарен запис. Човек ќе се изненади доколку се соочи со неколку моменти поврзани со историското минато на селото Рилево како дел од македонската историја и култура во вековите под турското робство. Во тоа време, кога селаните од селото Рилево, иако биле само закрепостени селани и аргати на големите имоти, на агите беговите, без многу можности за лична надградба и образование, сепак покажале вистински однос кон културните вредности, особено оние поврзани со христијанството.
Така и во селото Рилево имало мештани кои добро знаеле кому треба да се обратат и кои мајстори да ги повикаат со достојно ниво за изработка на нивната селска црква. Малата еднокорамна црква Свети Атанасије во селото Рилево заградена е со голема кружна ограда од камен, скриена во високи дабови дрвја. Заедно со гробиштата на селото, оваа мала црквичка најпрво возбудува со црвенушкавиот камен, прошаран со белото фугирање со малтер, со малата кружна апсида и укресувањето од неколку светци над апсидата. Соочувајќи се со денешната слика на состојбата во која се наоѓа таа, како и состојбата на селото Рилево и малиот број жители во него, нитка на тага се испреплетува со чувството на возбуда, па дури и извесна доза на револт од неспособноста за вистински однос и капацитет за да се зачуваат ваквите вредности, како општочовечки вредности создадени со истанчено чувство, енергија, знаење и надградба. Токму такви црковни, културни и уметнички вредности среќаваме во црквата Свети Атанасије во селото Рилево, за која, како што предходно напоменав, жителите на селото веруваат дека таа е изградена пред Косовската битка, значи пред 1389 година. Според написот од Јужниот Зид, црквата најпрво била мала еднокорабна градба, изградена во 17. век, поточно речено во 1627 година од мајсторот Иван од Кичево, комплетно живопишана од зоографот Јон, од познатото зоографско семејство и член на познатата зоографска школа од селото Линотипи во Костоцко, чиј прв познат зоограф од оваа школа бил Никола, потоа зоографикен Михаил, неговиот син Константин и Никола. Од оваа школа се и зоографите Михаил, Георги и Димитрија, чии нивни дела се среќаваат на разни места на Балканот, а во Филипско, во повеќе цркви и манастири, меѓу кои и во манастирот Свети Никола, во Прилепското село Слепче. Ете токму од оваа голема позната зоографска школа потекнува и зографот Јон, кој го изработил живописот во црквата Свети Атанасије во селото Рилево. Него во тоа време го повикале жителите на селото Рилево за да ја наслика и украси, односно да ја даде божествен лик на нивната мала црква. Иако неговите стварувања во оваа црква историчарите на уметноста ги оценуваат како дела со послаб квалитет, тие сепак оставаат силен впечаток при посетата на црквата. Всушност, негово дело е само живописот во првата половина од градбата од источната страна, односно делот со апсидата која била првичната и постара црковна градба. Забележливо е дека голем дел од живописот претрпел разновидни деформации и оштетувања, како со известни интервенции во подоцнежниот период, така и со распукување на подлогата од малтерот, со што се оштетени или доведени во опасност од уништување цели партии од живописот. Особено паѓа во очи еден дел од јужниот зид, кој е распукан во должина од неколку метри и е пред целосно отпаѓање. Како особено зачувани делови од живописот, ќе ги спомнеме ликовите на Свети Никола, Свети Меркурије, Свети Атанасије и Свети Спиридон, Свети Петар Александриски, Свети Јован Златоуст и Свети Кирил, Свети Теодор Тирон и Свети Теодор Стратилат, како и водењето на распетие. Со обичното наблюдување на живописот во постариот дел од градбата се добива впечаток на неравномерен ликовен и уметнички квалитет на различните содржини од живописот.
Некои од ликовите се особено печатливи, со релативно ускладени бои и нагласени елементи и украсувања, а други се избледени, премачкани со известни неадекватни бои или недоволни изразени ликови. За какви интервенции и оштетувања станува збор, по-конкретно не можеме да коментираме. Сепак, наш обш печаток е дека самата црква со сите христијански елементи и украсување заслужува особено внимание и итна заштита, особено на деловите од живописот кои се пред распаѓање. Особено што се работи за црковна уметност од постар датум и од мајстор со потекло од позната и бројна зографска тајфа. Во рамките на постариот дел од живописот се среќаваат најмалку уште три кратки надписи кои го привлекуваат вниманието. Два од нив се наоѓаат на делот од украсувањето на иконостасот. Првиот се наоѓа над вратата за влез во олтарот од левата страна и го спомнува името на Питропот, а Ризанко Питропот Барбарас, а вториот се наоѓа на средната врата од олтарот и го споменува името на црковниот старешина, беше Божи Коджабашија Секо. Третиот надпис, посветен на известен поклон на црквата, Свети Атанасије, од Јове од Ропотово, запишен на делот од живописот на јужниот зид, на кој е представен Свети Меркурије. При сликањето на внатрешноста на црквата биле украсени комплетните површини на зидовите, како и површините од гредите, површините од деловите на прозорците. Интересно е дека во делот каде завршувала градбата на јужниот зид, од надворешната страна била направена мала ниша со живопис посветен веројатно на патронот на црквата Свети Атанасије. Денес оваа ниша, дополнета со метална конструкција на свечник пред неа, се користи како своевиден олтар пред кој се пала свечи, со што ликот на светецот е значително потемнет и тешко препознатлив. Вториот, поновиот дел од градбата, односно втората половина од западната страна, била изградена во 19. век, односно, како што се забележува надписот во внатрешниот дел над западната врата, во јули 1871 година. На овој надпис, кој е делумно читлив, можат да се прочитаат неколку имиња на жители од селото кои учествувале во приградувањето на црквата, како и на зоографот Стојан, според некој Станко од Крушево, кој го изработил живописот во новиот дел од градбата. Според досегашните информации, се работи за Стојан или Станко Цветков, роден во 1810 година во Крушево, чие постаро потекло е од селото Тресонче, кој потекнува од позната зографска тајфа Тресонче, позната како Рензови. Дела на Станко Цветков се среќаваат во црквите во селото Секирци, манастирот во селото Слепче, во Крушево и на повеќе други места. На некој од нив тој е потпишан како Стојан Станко Рензозограф. На тој начин, во заедничката просторија, градена и сликана во два различни периоди, на своевиден начин се судираат двајца мајстори-зографи, два различни периоди и од две различни школи и места во Македонија. Првиот впечаток е дека поновиот живопис е со потемни и помалку живописни бои, како и со ликови со послаб израз и помалку впечатливи форми и украсувања. Од друга страна, може да се забележи дека и самите бои на поновиот живопис се со полош квалитет, па иако живописот е помлад цели два века, сепак е значително изведен и потемнет. Почитувани мои, додека се тоа им го раскажував на моите соселани, моите рилевци ме замолија во репортажава да го спомнам следново. Црквава наша, како што ја гледаш, одамна вака изгледа.
Никој не ни помогнал. Сами ја поправивме оградата од црковниот двор. Сами ја препокривме црквата, сами ја препокривме и преправивме кабанаријата. Каде не сме биле да побараме помош. Секогаш велат ќе ви помогнеме, ама ништо тоа. Секаде во нашиве соседни села државата реки се ги поправи црквите, кај не се никако да дојдат. Како што гледаш, сликиве внатре во црквава се готови. Од влагата се распаѓаат. Како што гледаш, ѕидовиве се распукани. Најголема штета се направи од земјотресот кој беше пред 20-тина години. Се мачиме колку што можеме. Пред 50-тина години дојдоа некои луѓе, ги собраа сите црковни книги, ни велеа дека пак ќе ги вратат, ама не само што не ги вратија, туку не знаеме ниту кај се, ниту кај кого се. Најмногу ни е криво што едно наше дете од овде, кое што учеше во Призрен пред 60-тина години, Ладо Попчето го викавме. Кога ја заврши богословијата, дојде в село и ни остави една вредна книга, кој што ни рече дека ова книга е подарок од српскиот патриарх Павле за црквата. Ја зедова и не се и не знаеме каде се наоѓа. Зоране, како што гледаш, селово наше од секого е заборавено. Лака се собираме за празниците. Повеќе се собираме за погреб на некој наш соселанец. Туку не си ми велеа тие. Ете, пред неколку години ја вообзновивме нашата зимска слава Свети Атанасије. Иако летна слава не е спасовен. Се одлучивме да го преславуваме Свети Атанасије зимен секоја година. Имаме и кумови и убаво е. Прерасна во традиција. Овдека обштинариве доаѓаат само за извори, друг никој не посетува. Пред 20 и кусур години овдека во селово за Спасовден не посети еден многу голем човек, познат човек, Бранко Гапо се викаше. Друг големец не дошол. Фала му на човекот, го пречекавме пред продавницата, прошетавме речеси во секоја куќа. Рече дека пак ќе дојде да посети малку, ама не дојде. Што се случи со човекот, ме прашаа. Си го зеде Господ, им реков. Господ нека си го прости, сите еден ден ќе одиме таму, кој порано, кој подосна, ми одговорија. Туку и ова да го прикажеш на телевизијиве. Рилево наше изгледа како да е село од 18-тиот век. Без пат, без водовод. Во 1959 година тогашните власти ја поставија струјата. По 30-тина години денешниве власти донесоа фиксна телефонија, а еве пред неполна година го поставија примарниот водовод. Билки нема да чекаме уште 30-тина години да донесат вода. Рилево нема да одумре. Рилево наше ќе живее како што започнал животот пред многу давнешно време со 7 куќи, ми велеа моите соселани рилевци. За нашево село Рилево има многу, многу приказни што треба да се раскажат. Денеска е голем празник, Великден. Ајде да празнуваме според стариот адет и обичај со црвеното великденско јајце, ми предложија моите рилевци. Предлогот со задоволство го прифатив со едно ветување дека приказните за селото Рилево ќе ги предложиме, само Господ здравие на сите нас да ни даде.